Ова е еден исклучително интересен проект, занимлив. Веруваме дека ќе го привлече вниманието на секој посетител овде во Дојран. Се надеваме дека ваквите случувања и ваквите настани, ваквите проекти значително придонесуваат за културата општо и во Македонија, меѓутоа во Дојран. Дојран во изминативе неколку години навистина се промени живеењето и нуди една богата програма на културни настани, почнувајќи еве од изложби, ликовни колонии до културно-уметнички, па и до забавни настани, еден широк спектар на случувања, кои веруваме дека освен што нуди забава и атракции и анимација на овде луѓето што се во Дојран веќе дојдено, меѓутоа веруваме дека на некој начин и привлекува нови посетители, како нешто што се покажа во изминативе 2 до 3 години со исклучителниот раст на бројот на туристи во Дојран. Она што стигна до мене како информација се поздравување и едни позитивни реакции за самиот проект. Навистина е нешто ново, нешто што се нема случено досега во Дојран, не знам во другите градови, меѓутоа главниот коментар, односно главниот впечаток е дека станува збор за мощно интересен начин за промовирање и презентирање на убавините на Дојран од една страна, меѓутоа и културно и уметничките и споменици или атракции кои се наоѓаат во Дојран на еден сосема различен начин и непосреден, во кој може на брзина да се види, да се погледне, да се прочита и да се научи нешто повеќе за Дојран. Годинава Дојран е град на култура, имаме една широка програма со над 100 настани, меѓутоа 100 настани од за сечиј вкус или една широка програма, како што реков, почнувајќи од културно, уметнички, забавни, секаков вид на настани. Она што како идеја за привлекување или враќање на младите во Дојран ни беше предвидено и зацртано е големиот Д фестивал. Д фестивал годинава ќе се одржи по шести пат поред. Станува збор за еден голем, ако не и најголем летен фестивал во Македонија и единствено таков тип, во кој буквално цела млада популација во Македонија се сели во Дојран и едноставно Дојран во тие неколку дена живее со фестивалот и главните посетители ни се пред се младите. Тоа ни беше околу начинот за привлекување. Веруваме дека и останатите концерти или забавни настани кои ќе се случуваат летова во Дојран, како што и годинава и Пиво фест, еден помал Пиво фест ќе организираме, веруваме дека ќе привлекуваат млади, а остана во текот на летото, тука се секако и баровите на плажа, кои веруваме дека нудат една сосема добра и солидна забава пред се за младите. Не знам дали успеавте да забележите, Дојран денес е полн со пред се српски туристи. Изминативе 2 години работевме на промоција и презентација на Дојран како една транзит дестинација токму за српските туристи. Тоа гледаме дека носи резултати. Во текот на јуни, кога недостасуваат или кога не се сѐ уште официјално започнати летните одмори и така натаму, главни гости ни се пред се Србите, кои остануваат по неколку дена во Дојран на нивниот пат кон одмор во Грција. И тоа претставува една голема бројка. Минатата година имавме некаде регистрирано од околу 8000 ноќевања на српски туристи. Ако се земе предвид дека пред само 3 години такви воопшто немаше или многу малку регистрирани, имаме еден голем раст, а веруваме дека овој раст и годинава ќе продолжи.